Почитувани браќа и сестри, драги верници, месецот на Рамазан и Шериф е месец во кој Аллах Джелешануху постот го направил должност за верниците. Месец во кој почнал објавата на Свевишниот Куран и Азимушан. Исто така, во овој месец се наоѓа и ноќта на Кадар, во која добрите дела кои ги чини верникот се убројуваат како ибадети чинети за 1000 месеци. Овај месец е месец на солидарност меѓу луѓето, месец на единството, месец кон меѓусебните сближувања, месец на милоста и покојание. Аллах Джелешануху ги вреднувал и одобрал некои од своите створение, ги одабрал од ангелите пратениците, од луѓето исто така пратеници, од зборовите, молитвите, од месеците, месецот на Рамазан, од деновите петокот и од ноќевите Лејлетул Кадар. Да ви возвишиме тие кои Аллах Джелешануху ги возвиша. Ја искористувам пригодбата да во името на Тетовското муфтиство и во свое име да ви го честитам стапувањето на Рамазан и Шериф, кој почнува на 28.6.2014 сабота, тоесте утре. Го молам Свевишниот Аллах Джелешануху да ги прими нашите ибадети, да ги воедини нашите срца, да ја зајакнува нашето верување и да донесе мир, слобода, равноправност меѓу луѓето во целиот свет. Нека е Божја мир и спасение за сите негови поклонувачи. Васаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.